Специјални корпи за отпад од домашни меленици најави кандидатот за градоначалник на Центар од СДСМ. Во програмата за втор мандат планира и вакцинација и микрочипирање на уличните кучиња за хуман третман. Во нив ќе има и бесплатни кесички за сопствениците, со што овозможуваме едноставно, урбано и еколошко одговорно решение за чисти улици и паркови. Во следниот мандат одиме и чекор понатаму. Започнуваме со вакцинација и микрочипирање на уличните и домашни миленици. Програма за поддршка на младите за отпочнување сопствен бизнис најавува кандидатот за градоначалник на општина Аеродром од СДСМ. Поддршка на млади лица до 29 години што сакаат да започнат сопствен бизнис. Грантови за стартап до 4000 евра по апликација, обука за претприемништво, дигитален маркетинг и бизнис планирање, консултантски услуги за пристап на национални или европски фондови. Целта на оваа мерка е да се намали невработеноста кај младите и да се зголеми бројот на активни млади претприемачи. Враќање на духот и сјајот на старата скопска чаршија најави кандидатот за Центар од Знам, кој ги посети занаетчиските дуќани и разговараше за проблемите на еснафот. Прошетавме во многу дуќани, посетивме многу еснафи и видовме дека сѐ уште живее духот на таа традиција која што живее во Скопје повеќе од пет векови. Ќе бидеме поддршката на развојот на еснафот во нашата држава, бидејќи само така можеме да ја задржиме таа традиција и тие традиционални вредности. Родителите ќе бидат ослободени од сите трошоци за учениците, бесплатни униформи и ваучери за електронска опрема за студентите, најавува кандидатот за градоначалник на општина Карпош од ВМРО-ДПМНЕ. Ќе доделиме 6000 денари за секое запишано првооделенче во Карпош. Ќе обезбедиме и бесплатни училишни униформи. За секој нов студент од Карпош, општината ќе ја покрие школарината за првата година, затоа што образованието не смее да биде луксуз, туку право. Сите млади до 30 години кои ќе имаат идеја, вештина, знаење да регистрираат стартап во Карпош, ќе добијат 2000 евра поддршка. Во главниот град во трката за градоначалници влегоа кандидати од четири општини: Аеродром, Центар, Карпош, Шуто Оризари и кандидатите за град Скопје. Миријана Давидовска, Сител телевизија.